Germanic pari familia, Udar dasla i kalilegia, A che vreama uște romacana, Men kutasa mišto kaj kerasa. Aj romale, aj čavale, aj romale, aj čavale. Вечерашниот настан поделен е на два дела. Во првиот дел одвоивме време за говорите на нашите студенти, а вториот дел ќе биде церемонијален и ќе доделуваме благодарници, признанија и сертификати. Овој настан традиционално се одржува веќе трет пат. Откако почна да се одржува овој настан, во нашата држава се случија голем број на општествени промени. Најпрви дојде до промена на централната власт, многу брзо потоа дојде промената на локалната власт. Месецов очекуваме да добиеме нов претседател на државата. Во меѓувреме добивме и ново уставно име. Сега сме веќе Република Северна Македонија. Кога сме кај промените, вечерва се наоѓаме тука, на Македонскиот народен театар. Морам да признам дека вечерва, дури оваа сцена тука, ќе ја промени својата улога. Тука нема да проследите некоја светски позната театарска представа. Тука нашите говорници ќе се обидат. Ќе се обидат да ја доловат реалноста со која се соочува ромскиот народ. Кога сме кај говорниците пак, јас сум сигурен дека тие вечерва ќе го победат стравот. Ќе ја пробијат својата комфортна зона, бидејќи дел од нив може би за прв пат ќе говорат пред толку многу луѓе. Но нешто друго мене повеќе ме интересира. Дали комфорните седишта во публиката ќе останат комфорни и поговорите? Во таа чест, ораторските настапи годинава ќе ги отвори Ариф Адеми, студент на правни студии на Правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје, со неговиот говор насловен Едно општество за сите, ама во Германија. Уште во антиката било утврдено дека политиката е кралска наука. Кралска наука која треба да доведе до перфектно општество. Перфектно општество за сите, или како што ние сакаме да кажеме, концепт едно општество за сите. Преубаво звучи, нели? Но реалноста говори дека тешко оди неговото создавање. Еве, ние нашето перфектно општество, едно општество за сите, го градиме цели 28 години. И градиме, и градиме, и градиме. И како што мене ми се чини, уште 280 години нема да го изградиме. Се прашувате зошто сум ваков песимист? Еве, ќе се обидам да ви објаснам. Па како да изградиме едно општество за сите, кога предуслов за вработување е да имате партиска книшка? Па како да изградиме едно општество за сите, кога целата администрација е обоена во партиски бои? Администрација која не работи за интересите на граѓаните, туку за политичките партии и нејзините мокници.
Па како да изградиме едно општество за сите, кога младите ги гледаат политичките партии како бироа за вработување? Жално е кога гледаме како млади луѓе лепат плакати и се целосни слуги на своите партиски лидери. Само со една цел – да бидат вработени како курири, хигиеничари, лекари. Очигледно во ово општество е многу полесно да се успее ако си член на политичка партија. Да, концепт е едно општество за сите, ама не тука, туку во Германија. Таму каде што се цени колку си квалитетен и колку вредиш. Затоа и не треба да не чуди зошто младите ни бегаат во Германија, Франција, Белгија. За разлика од таму, во Македонија, доволно е да си син или ќерка на некој пратеник. Или уште подобро, на некоја пратеничка. Тогаш вие веќе со една нога сте во елем. Регбитола, АЕК, МЕПСО. Понекогаш се прашувам, како е возможно сите ќерки синови на политичари да се толку квалитетни? Па според тоа, сите вработени на високи функции и јавни позиции. Гордост на мама и тато ќе речат. Па тешко оди така креирање на едно општество за сите. Тешко оди, бидејќи можеме лесно да забележиме дека ова општество не е еднакво за сите. Па во Македонија дури за некого правдата е слепа, а за некого дзирка. Не ми верувате. Еви би пример. Роми вратени од граница. Ромите поведуваат судска постапка. Судијата, согласно уставот и законите, пресудува дека нема дискриминација. Нема ни повреда на правото на слободно движење. За разлика од овие случаеви, истиот судија, истиот устав и закон, само различна етничка заедница. За нив не носи никакви пресуди. Знаете ли зошто? Бидејќи нема такви случаеви, само ние бевме угнетени. Еднаквост, Далеку сме ние од еднаквост. Доколку во ово општество имаше еднаквост, зарем бабичката што продаваше малинки и капинки наспроти буњаковец ќе беше така влечена и бркана од инспекторите? Се прашувам, да не требаше бабичката да има партиска книшка за да биде оставена на мира? Или пак, бабичката сама се влечеше и сама се бркаше? Исто како што и полицајката кај Мавровка сама се удри во пајакот. Но не се само партиите проблем во Република Македонија. Во Република Македонија се проблем и поделбите по етнички групи. Волтер ќе каже, прво сум човек, а по случаен избор припадник на некој сегмент. Далеку сме ние од принципите на Волтер. Тука идеите на Волтер се мртви. Македонците и албанците се граѓани од прв ред, а сите ние останатите, роми, турци, власи, срби, граѓани од втор и трет ред. Сведоци бевме дека Охридскиот рамковен договор беше донесен за сите етнички заедници. Но видливо е дека бенефициите од тој договор ги користат само албанците. Па погледнете што се случуваше со законот за јазици. Закон за јазици, а во него одредби само за албанскиот јазик. Па што не се побуниме против тоа тогаш? Бидејќи тоа право му припаѓа единствено на граѓанин од прв ред. Уште од 2001 година говориме за соодветна и правична застапеност. Тука морам да ви кажам, ние ромите не само што сме соодветно и правично застапени, туку презастапени, но во јавното предпријатие Комуналец. Таму секој втори трет вработен е ром. А кога станува збор за повисока функција, тогаш морам да ви кажам, на секој илјадити директор еден е ром. И тоа во институција во која што нема допир со креирање на јавна политика. Само бројка
без никаква суштина. Ако го говориме за суштина, како на пример председател на држава, очигледно нашиот глас не е битен. Видовме дека и за консензуалниот кандидат за председател на Македонија месец дена преговара албанските и македонските политички партии. И само на крај ние соопштија веста. А ние? Ние успеавме единствената кандидатура да ја повлечеме. Додека едните мокно преговара, другите бланко подржуваа. Но нееднаквоста на председателските избори можеме да видиме и на парламентарни избори. Наместо цела држава да е една изборна единица, Македонија е поделена на 6 изборни единици. Решение кое ги фаворизира поголемите политички партии, а со тоа и поголемите етнички заедници. Ако сакаме едно општество за сите, тогаш логично е Македонија да биде една изборна единица. Една изборна единица за едно општество за сите. Решение што ќе доведе до тоа и ромските политички партии имат самостоен влез во парламентот. Решение што ќе доведе до тоа и ромските политички партии да бидат мокни представници на ромскиот народ. Вака ромските политички партии се само декор на поголемите политички партии. Исто како махагонот на Мерцедесот од 600.000 евра. Така споени и неразделни. Повторно на дело двојни и тројни аршини во ова едно општество за сите. Еве баш затоа нема да изградиме едно општество за сите. Ми се чини дека дури тие 280 години се премалку за да го изградиме. Овој податок особено мене ме боли. Ние помалите етнички заедници мечтаеме за овој концепт. Мечтаеме каде што проблемите на граѓаните ќе бидат на прво место, каде што ќе нема потреба од партиска книжка за да се вработиме, каде што ќе нема потреба од партија за да успееме, каде што ќе нема непотизам, каде што ќе нема нееднаквост и дискриминација, стереотипизација, стигматизација, каде што законите ќе важат еднакво за сите етнички заедници. Но овој сон е многу далечен, посебно за нас ромите. За жал, во овој концепт едно општество за сите нема место за нас ромите. Ромите во овој концепт се погребани. Живи мртовци. Од корист на сите е доколку концептот едно општество за сите од една обична идеја ќе почне да се спроведува правилно и во пракса. Тоа меѓу другото значи општество без партиски вработувања, без непотизам и општество во кое сите ќе имаат еднакви права, но и обврски. Наредна говорничка е Цвета Ангелова, студентка на Филозофски факултет на Институтот за социологија при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Незиниот говор е насловен Книга во рака и напред во борба. Големиот Нелсон Мандела еднаш рекол: образованието е најмокното оружје кое може да го промени светот. А сите ние сме сведоци колку брзо светот се менува. Воедно со него и културата и традицијата на еден народ. Како што минуваат генерациите, некои обичаи устануваат во минатото, а се раѓаат нови традиции. Но каде сме ние ромите во цело оваа приказна? Дали и ние сме чекор со светот? Во право бил Мандела. Образованието на вистина е најмокното оружје кое ги руши сите бариери. Но сега природно се наметнува прашањето: колку ние ромите
го користиме ова оружје за да го промениме сопствениот свет. Првенствено, драги мои, правото на тоа оружје на младите деца роми им е одземено од најблиските, од семејството. Сега вие сигурно се прашувате, па зошто? Родителите секогаш го мислат најдоброто за своите деца. Што сте во право? Се согласувам со вас, но ве молам, согласете се и вие со мене дека помеѓу ромите се уште постои мислењето дека децата не треба да одат на училиште. Токму затоа, само 4% од родителите роми ги прашуваат своите деца што учеле денеска, а пак други 10% настојуваат да обезбедат работна атмосфера за своите деца. И ова не се само бројки. Ова се податоци дека ромското секојдневие е исполнето со вакви ситуации, исполнето со приказни каде млади деца се принудени да го напуштат своето образование. Но затоа пак, во ромското секојдневие не изостануваат приказните каде млади деца се омажени на 16 години. Колку пати сте слушнале приказни за млади ромки да бидат омажени на 16 години, а веќе на 20 да имаат 2 деца? Затоа тука сакам да ви поставам прашање. Како овие млади жени да го продолжат своето образование, кога на своите плеки ги имаат своите деца и цело свое семејство? Како овие жени да бидат академски успешни, да обезбедат подобра иднина прво за себе, а после за своите деца? Многу тешко, нели? Многу тешко. Исто така ве молам, бидете искрени и признајте колку пати сте слушнале приказна за млад, вреден и исклучително талентиран ром, веќе на 14 години да работи. Наместо еден ден, тој ром да продолжи на факултет. Него животот и околината го натерале да излезе од училишните клупи за да почне да заработува за своето семејство. Бидејќи така треба, бидејќи ова се случува со генерации во семејството, бидејќи ромската култура и традиција така налагаат. Ве молам, културата и традицијата не се изговор за нашите деца да бидат необразовани. Не се изговор за нашите деца да не го променат својот свет. Исто така, сега некој од вас ќе си помисли, не, во нашето мултиетничко општество постојат еднакви образовни шанси. Основното и средното образование се задолжителни. Постојат казни кон родителите кои не ги праќаат своите деца на училиште, и тоа многу строги казни. Да, во право сте. Точно е дека постојат сите овие казни, но исто така е точно дека сите овие закони не важат за нас ромите. Државата не реагира кога родителите роми одлучуваат своите деца да не ги праќаат на училиште. Таа останува нема на ваквите ситуации. Таа ја толерира ваквата состојба. Тоа го знам јас, а тоа го знаете и сите вие. Понекогаш, искрено да ви кажам, седам и размислувам. Па добро, дали на оваа држава ја одговара да биде вака? Бидејќи знаете, колку е понеобразован народот, толку полесно можеш да го лажеш, да го манипулираш, па дури и да го искористуваш. Понекогаш добивам впечаток како оваа држава не само што молчи, туку и не сака да го предаде образованието како оружје на нас ромите. Па каков друг поинаков впечаток да добијам кога истата оваа држава нашите деца ги сместува во специјализирани училишта? Да, добро ме слушнавте. Во специјализирани училишта. А дали знаете која е причината за тоа? Недоволно познавање на македонски јазик. Ве молам замислете. Дете од 6 години е осудено на специјализирано училиште поради тоа што не одговара на прашање на македонски јазик. Па јас на вистина не знам од кога недоволното познавање на некој јазик е ментална попреченост. Јас познавам и други етникуми кои што живеат во оваа држава, не го познаваат доволно македонскиот јазик, но тие не одат во специјализирани училишта. Не, баш напротив. Тие одат во нормални училишта каде што имаат нормална настава и тоа
на нивниот јазик. И кога сме кај наставата, тука би сакала да споделам една лична приказна со вас. Во иднина сакам да бидам професорка. Кога им ја соопштив оваа важна вест на моите дома, не добив некоја голема поддршка. Баш напротив, добив прашање. Како толку време сакам да поминам во учење, но и соопштение дека моите имале поразлични планови за иднината. Иако ја немав потребната поддршка, бев и се уште сум импресионирана од знаењето кое го поседуваат професорите, од нивната привилегија, тоа знаење да го пренесуваат на наредните генерации и преку тоа да влијаат на иднината на едно општество. Бев импресионирана од нивната просветителска мисија. Затоа тука, денес, пред вас, сакам да прашам, зошто професорите молчат пред сето ова што им се случува на нашите деца? Знам дека и тие се свесни дека нашите деца се сместувани во вакви училишта поради недоволно познавање на македонски јазик. Но тие сепак одлучуваат да молчат. Одлучуваат да молчат кога млади деца, полни со неискористен потенцијал, се сместувани во специјализирани училишта. Се прашувам зошто луѓе кои што треба да бидат просветители молчат на сегрегација и на дискриминација. Зошто не се спротистават на ваквиот систем? Но не. Професорите, односно просветителите, остануваат неми на ваквите приказни. Исто како што останува нема и нашата држава, исто како што останува немо и нашето општество. Тие се неми сведоци пред системот кој ги притиска ромите на дното. Систем кој ги препушта ромите сами на себе. Систем кој ги осудува ромите на неуспех. Затоа ве молам, како припадник на ромската етничка заедница, како иден родител, но и се надевам еден ден како идна професорка, не дозволувајте нашите деца да го немаат в раце најмокното оружје на светот. Ние заслужуваме повеќе. Нашите деца заслужуваат повеќе. Па тие имаат право да бидат еднакви со своите врсници, да учат, да другаруваат и да креираат својата иднина на милион други начини. А не најбитните години од нивниот живот да ги поминуваат на улица или пак во специјализирани училишта. Така не се стекнува оно оружје за кое зборува Мендела. Оружјето на Мендела се стекнува позади училиштите и факултетските клупи. И може би сето ова ви изгледа премногу далечно. Но вистината е дека само малку недостасува за работите да бидат поинакви. Семејството треба да поддржува. Државата треба да прекине да ги игнорира проблемите и да се активира. А професорите треба да се потсетат дека се просветители и дека треба да прекинат да молчат пред неправдите. Бидејќи во тие ромски деца лежат нашите идни професори, архитекти, дизајнери, уметници. Во тие ромски деца лежи целата наша иднина. Затоа не уништувајте ја таа иднина, баш напротив. Подржете ја, охрабрете ја со најмокното оружје на светот. Образованието. Ве уверувам дека тоа е иднина за кој човек вреди да се бори. Иднина која еден ден ќе ве направи сите нас горди. Образованието е основна алатка за интеграција во општеството. Но еден од условите е тоа образование да биде инклузивно, односно да одговара на потребите на учениците од сите заедници. Наредниот говорник за вечерва е Семран Сулејман,
студент на правни студии на правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил и Методи, со неговиот говор насловен "Дали ќе изумреме?" Јазикот за една заедница представува алка која што е дел од синџирот наречен идентитет на еден народ. Блаже Коневски рекол: јазикот е нашата татковина. И тука го поставувам следново прашање. Каква е состојбата со нашата татковина? Каква е состојбата со ромскиот јазик? Реалноста е дека употребата на ромскиот јазик е намалена. Според УНЕСКО, ромскиот јазик е еден од јазиците кои што изумираат. И тука го поставувам следново прашање. Дали алката се кине? Очигледно, одговорот е да. И на тој пат сите ние имаме вина. И денес пред вас ќе се обидам да ви кажам зошто. Да започнеме на следниот начин. Замислете си сцена. Невладина организација. Сите внатре работат. Сите вработени во неа се роми. Подготвуваат проект. И дали може да погодите на кој јазик зборуваат додека го подготвуваат проект? Се разбира, не на ромски. Па замислете си сцена 2. Двајца роми студенти на еден од факултетите при УКИМ. После долгите истрпни предавања прават пауза во бифето и разговараат за испитната сесија. Дали може да погодите на кој јазик зборуваат меѓу себе? Секако, не на ромски. Па замислете си сцена 3. Ромско семејство. Дома гледаат филм. И додека трае филмот, можете ли да погодите на кој јазик го коментираат филмот? На било кој јазик, само не на ромски. Дали некогаш сте биле сведоци на вакви сцени? Јас да ви кажам искрено, сум сведок на вакви сцени многу често. И затоа, постојано си го поставам прашањето. Толку ли него почитуваме сопствениот јазик, или истото го правиме несвесно? Јас би рекол и едното ни другото. Гледаме подценувачки како најважниот елемент на нашиот идентитет, а не сме ни свесни за тоа. Цели 49 години се поминати од издавањето на граматиката од страна на Шаип Јусуф. Но да ве прашам, колкумина од вас го знаат ромскиот јазик граматички? Мислам дека многу малку. Ние имаме состојба во која што роми воопшто не го знаат ромскиот јазик, а не пак да го знаат граматички точно. А што мислите, кој има вината за тоа? Првенствено ние ромите, да. Но вина имаат и тие кои што треба да ни овозможат да го научиме ромскиот јазик граматички. А кој треба да ни го овозможи тоа? Па се разбира институциите. Но институциите се глуви или пак не сакаат да слушаат. Ромскиот јазик е воведен во основните училишта од факултативен во задолжителен во 2008-2009 година. Но попуст. Ромските деца повторно се ограничени во неговото учење. Учебници за овој предмет има само за 3, 4 и 5 оделение, но не и за 6, 7, 8 и 9 оделение. Според едни истражувања, ромскиот јазик им се нуди на учениците во 12 од 17 училишта, а според други истражувања, само во 8 од 17 училишта. Овој предмет се изучува само во 4 од 80 општини во Македонија. И тоа во општините Шуторизари, Чаир, Штип и Куманов. Најчест изговор на останатите општини зошто не ја применуваат наставата по овој предмет е бидејќи нема кадар. Па како ќе има кадар? 10 години се зборува дека нема кадар, а ништо не се превзема за тоа. Слушаме само оправдувања, но не и решение. Институциите не се одзиваат на повиците на ромската заедница, која што бара да има катедра по ромски јазик на филолошките факултети во Македонија. Ниту една висока образовна институција во Македонија не сака да отвори катедра по ромски јазик. Велат нема заинтересираност, но податоците говорат дека нема заинтересираност и за други јазици, но за нив во оваа земја катедри постојат. Почитувани. Очигледни се двојните аршини на државата кон нас. Слободно можам да кажам дека на оваа држава не е гаља за опстанокот на ромскиот јазик. А државата не е проста форма. Не ја сочинуваат луѓе, политичари. Па затоа сакам да ве прашам.
Каде се нашите политичари да притискаат за се ова што го говорам да се промени? Не. Ти имаат други поважни работи на ум. Да гледаат фудбалски надпревари сред гласање за доверба на влада. Додека другите заедници се бореа да донесат закон со кој што нивниот јазик ќе биде институционално воведен како втори јазик, нашите политичари организираа ромски балови. Приоритети? Многу чудни приоритети. Луѓето кои што се гласани и платени да мислат за нас, не се грижат за опстанокот на ромскиот јазик, за нивниот мајчин јазик. И така, додека другите заедници ги уживаат правото да учат на собствен мајчин јазик, ние ромите се уште не можеме да се избориме ромскиот јазик да биде изучуван во сите степени на образование. Додека другите заедници се борат нивниот јазик да се користи во сите пори на општествениот и политичкиот живот, ромскиот јазик е во целосно изумирање. И затоа, доста беа изговори од сите нас. Или ќе не биде, или полека и тивко ќе исчезнеме од мапата на народи. Наместо да се интегрираме, ќе се асимилираме. Геноцидот кој што ромите го претрпеа во логорите на смртта не е ништо пострашен од тоа што нам денес ни се случува со нашиот јазик. Предлагам сите чинители на ромската заедница да се освестат. И прашањето кој што е од круцијално значење за нашиот идентитет да го стават највисоко на агендата на нивното делување. Доста беа подолби по сите основи. Да ги тргнеме егата од страна и сите да работиме на приоритетите. А тоа е унапредување на ромскиот јазик со тоа што ќе се бориме да добиеме катедра на филолошките или на педагошките факултети во Македонија. Со тоа ќе се создаде кадар кој што ќе го предава ромскиот јазик во сите основни и средни училишта во Македонија. Тука предлагам и невладините организации да почнат да имаат курсеви по ромски јазик. Не смееме да чекаме се од државата. Промените мора да тргнат од нас. Мораме да го популаризираме ромскиот јазик меѓу нас ромите. Да почнеме да го користиме во сите сфери на нашето општествено секојдневие. Да почнеме да го користиме дома, со нашите најблиски, во семејството, на работа со нашите колеги роми. Да почнеме да го користиме меѓу нас, студентите роми. А политичарите да го користат ромскиот јазик секогаш кога им се пружи можност. Само така ќе зачуваме клучната алка од нашиот идентитет. Само така ќе зачуваме нашата татковина и нашиот јазик. Само така денес пред вас, наместо да зборувам на македонски јазик, ќе зборев на ромски јазик, а вие ќе ме разберевте. За сочувување на ромскиот јазик потребен е ангажман од сите засегнати страни. Популаризација на јазикот помеѓу студентите, политичките субјекти, граѓанските организации, активистите и општата популација. Но потребна е и добра воља од страна на институциите за целосно интегрирање на ромскиот јазик во сите степени од образованието. Наредна говорничка е Фатима Сали, студентка на фармацевтскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Незиниот говор е насловен за медиумските работи. Медиумите се четвртата власт во едно општество. Тие во секое општество поседуваат огромна моќ. Моќ која може невиниот да го направи виновен, а виновниот да го направи невин. Токму преку таа моќ, медиумите можат да создадат една вистинска слика, но понекогаш и една негативна и нереална слика која понатаму знае да има големо и трајно влијание врз ставовите на голем број луѓе. Денес, луѓето зависат од информациите кои ги добиваат преку медиумите,
А секако, тоа влијае везимната комуникација со светот и погледот кон одредени нешта. И тоа ме носи кон прашањето. Каква слика прикажуваат нашите медиуми за ромите? Позитивна или негативна? Да, смешно е прашањето апсолутно. Кого и да прашате, ако е доволно искрен и праведен, ќе даде само еден одговор. Во македонските медиуми доминираат негативните информации за ромите. И ова не е само моја констатација. Ова е секојдневие во Македонија, но и во светот. Ке започнам со прашањето. Дали сте забележале дека секогаш кога се збори за роми, тие во медиумите се прикажуваат како сензација и проблем, како боси, голи, валкани, неписмени и сиромашни? И при таквите репортажи и вести на медиумите, немаат за цел кон алармирање на општествената јавност за проблемите и отварање на патот за потраги по решенија, туку даваат само еден опис за роми. Така ќе забележите вести со критика за ромски номадски населби, но не и прашање зашто овие луѓе се оставени без кров над глава. Никакво решение, само опис. Опис кој е препон со стереотипи. Опис базиран врз неточни податоци. Опис преку кој медиумите наместо да ги уриваат стереотипите, тие уште повеќе ги засилуваат истите. И затоа, доколку медиумите се толку заинтересирани за приказот на роми, би сакала да прашам, каде се медиумите сега? Каде се да го прикажат овој момент на своите екрани и насловни страни, како студенти роми одржуваат ораторски вечери и се рамо до рамо со светските оратори. Да покажат дека сме писмени и облечени, паметни и гласни. Ги нема. Отсутни се. Очигледно ваквите настани не им се интересни. Очигледно ваквите настани организирани од роми не носат многу публицитет и читатели. Но затоа, поврзаноста за приказните за случаите поврзани со роми кога станува збор за кражби и криминални дела, секогаш буделе голем публицитет и читатели. Лесно ќе забележите дека во македонското општество од особена важност е јавноста да биде информирана дека ром украл 15 кебапчиња од ресторан. И при таквото информирање, многу е важно да се потенцира дека кражбата на 15 кебапчиња ја сторил ром. Потребни се тие приказни, бидејќи само и токму преку нив можат да се поддржат стереотипите дека ромите лажат, крадат и се јавна опасност за општеството. Затоа, и кога станува збор за вакви случаи поврзани со роми, често се заборава на индивидуалната слика и се оди кон генерализирање и креирање на една слика за цела една етничка заедница. Магично еден украл се трансформира во сите крадат. Еден не плаќа данок, оп, сите наплаќаа данок. Еден излажал, оп, сите лажат. Еден е азилант, оп, сите се азиланти. И така суптилно се создава слика дека сите роми се јавна опасност и лоши граѓани. Па веќе кога сме одлучиле така да функционираме, би сакала да ве прашам. Денес сме сведоци на судски постапки за корупција и тешки криминали. Речиси сите од обвинетите се македонци и албанци. Дали според тоа треба да помислам дека сите македонци и албанци се корумпирани и криминалци? Боли, нели? Боли некој да ви стави етикета за нешто за кое го немате направено. Знам дека боли. Но исто така знам дека доколку беа роми во прашање, ваквата констатација немаше да биде прашање, туку ќе беше реалност.
Тешко ќе ви беше да одолеете на потребата од генерализација. Сепак, за публицитет и читаност се работи. Истиот тој публицитет и читаност ве тераат на вашите телевизии, портали и вестници да се смејувате со ромите. Почнувајќи од ТВ серијата Трствија Скопје, филмот Дом за бесење, филмот Црна мачка, бел мачар и популарниот Шампионите од шутка. Се до разни YouTube видеа и слики од дечиња роми во градските фонтани, кога јавноста треба да биде информирана за неочекувани топлотни бранови во државата. И така се креира една слика. Негативна слика која придонесува кон стереотипи и стигматизација, но и кон сегрегација, дискриминација и ксенофобија. Затоа ваквата состојба мора да се смени. Мора веднаш да се прекине со негативните информации за ромите во медиумите. И тука, првенствено, патот кон промени треба да го покажат ромските медиуми. Наместо да прикажуваат свадби, поздрави и честитки, потребно е да се борат и да му покажат на општеството, но и на сите медиуми, дека за ромите има и позитивни вести. Да им покажат дека ние ромите не сме јавна опасност, туку сме скромен и миролюбив народ кој никогаш не војувал против други народи. Да им покажат дека е смешно да се плашите од народ кој низ историјата секогаш бил жртва, а никогаш сторител на повреди на човекови права. Затоа ве повикувам, не се плашете од нас, сакајте не и почитувајте не. Почитувајте на бидејќи сме лојални граѓани кои ја почитуваат оваа држава. Лојални граѓани кои никогаш не се бунтувале против неа, туку напротив, ја бранеле носејќи ја незината армиска униформа. Ние го почитуваме македонскиот идентитет и јазик и баш затоа нашите најпопуларни музичари од Десма до Ферус, покрај што песните ги пишуваат и изведуваат на ромски јазик, на втор јазик на кој одлучуваат да ги изведуваат се секако македонскиот. Го знаете ли тоа? Го цените ли тоа? Исто како што треба да го цените податокот дека ние сме одговорни граѓани кои ги носат своите деца редовно на вакцинација. Погледнете ги последните информации. Шуто Оризари, највакцинирана општина во Скопје. Далеку повакцинирано од општина Карпош, Чаир, Аеродром. Колку убав новинарски прилог би можело да излезе од оваа информација? Ромските деца, највакцинирани деца во Македонија. Исто како што наместо да не прикажувате боси, голи, валкани, неписмени и сиромашни, би било многу поубаво да пренесете приказни од успешни роми адвокати, фармацевти, доктори и економисти. Да започнете да го зголемувате бројот на учесници роми во вашите вести, дебати и утрински програми. Верувајте, имаат многу паметни работи да кажат. И само доколку медиумите би биле полни со вакви вести, само тогаш ќе можеме да ги срушиме тие стереотипи. Само тогаш ќе може да ја избришеме таа негативна слика за ромите во медиумите, но и во општеството. Негативна слика која води кон говор на омраза и ксенофобија. Време е тоа да се сопре и промени. Време е медиумите во Македонија, но и во светот да почнат да прикажуваат и позитивна слика за нас ромите. Затоа, медиуми, ве повикувам да почнете да пишувате и во позитивна смисла за нас ромите. Имате многу информации за таквите текстови и вести. Знам дека таквите текстови ќе ви носат помалку пари и лајкови. Но сакам да ве подсетам дека не е се во парите. Медиумите првенствено се создадени кон придонесување на општото добро во државата. А има ли поголемо општо добро од борбата против дискриминацијата, сегрегацијата
стигматизацијата. Медиумите се едни од главните креатори на јавното мислење. Токму од нив зависи дали стереотипите и предрасудите ќе се одржуваат во живот или со текот на времето ќе заминат во историјата. Мора сите медиуми да разберат дека лајковите и парите се минливи, но штетата и последиците од негативните стории за еден народ се трајни. Нареден говорник за вечерва е Руфат Демиров, студент на политички студии на правниот факултет Јустинијан I. Неговиот говор е насловен "Доста бевме идиоти". Идиоти! Така, науката за политика ги нарекува оние кои што не се заинтересирани и не учествуваат во политичкиот живот. Да, идиоти. Убаво ме слушнавте. Затоа и целата човекова историја е борба да не бидеме повеќе идиоти. Борба за повеќе слобода. И навистина, историјата е сведок дека светот бил полн со авторитарни и тоталитарни лидери. Но исто така, многу народи и нации се покажале како вистински борци против апсолутизмот и тоталитаризмот. И во таа борба биле победници. Еве, на пример, англичаните уште во 13-тиот век ги земале работите во своји раце. Тие во 1215 година, незадоволни од самоволието и апсолутизмот на нивниот крал, се побунија. И не само што се побунија, туку и го притиснаа кралот и го ограничија, за да добијат повеќе слободи и права. Еј, крал! Абе, монарх тргна од апсолутистичка фотелја. И тоа во 1215, во време кога со целиот свет владел апсолутизмот. На борбата на англичаните можеме да ги додадеме и французите. Во 18-тиот век, тие со познатата француска револуција, под слоганот "Слобода, еднаквост и братство", успеа да создадат една нова ера и премин од апсолутизам во либерална демократија. Тие не само што успеа да се ослободат од нечие владење, туку се ослободија од сите принципи и идеологии на кои што почивал целиот до тогашен систем. Тие го свртеа светот за 180 степени и си создадоа нов свет, преку револуција на слободата. 20-тиот век пак беше одбележан со борбата против колонијалната власт. Токму свесноста и партиципативноста на граѓаните од починетите колонии беше причина за нивното ослободување. Познатиот филозоф и адвокат Ганди, токму со својата посветеност и активност, успел да ги избрка колонизаторите од Индија. И тука би сакал да ве прашам нешто. Што ќе се случеше ако Ганди си ја гледаше својата работа? Што ќе се случеше ако Ганди чекаше некој друг да дојде да го спаси? И него, и Индија. Веројатно Индија уште ќе беше покорена од Обединетото кралство. Сите овие примери што ви ги кажав, представуваат ослободување од зверот наречен апсолутизам и тоталитаризам. Англичаните, французите, индиците се само дел од народите кои што успеале да се ослободат од политичките власти за кои што тие сметале дека не работат во нивни интерес. Се ослободиле од политичките елити кои што го користеле народот за остварување на своите себични и егоцентрични интереси. Се ослободиле од криминалните банди. Се ослободија и на нас ни подарија прирачници. Како да се ослободиме од владетелите кои што создаваат робови наместо граѓани?
Ама не смееме да заборавиме една работа. Во борбата на овие народи, лидери им беа политичари како Ганди, Мендела, Черчил, Дегол, Дантон и многу други импресивни ликови. И сега кога сме тука, ајде да ги споредиме нашите ромски политичари со некои светски политичари или со некои политички фаци од минатото. Чии карактеристики поседуваат тие? Честноста на Мендела, храброста на Черчил или пак хуманоста на Ганди? Или може би повеќе асоцираат на корумпираноста на кралот Сонце Луи 14, диктаторското однесување на Мусолини или себичноста на Марија Антоанета? А? Каде би ги сместиле нашиве? Кај честните, храбрите, хуманите? Или кај себичните, корумпираните и диктаторите? Хајде да видиме како нашите политичари се однесуваат кога имаат политичка моќ во своји раце. Не влечат за уши, вработуваат своји луѓе, отворено бараат мито за вршење на должности што им следуваат со мандатот. Не пцујат, не навредуваат и ни се закануваат по социјалните мрежи. За време на избори не плашат дека ако не искочиме да гласаме, кривично ќе одговараме. А па каква слика создаваат за нас во јавното мислење преку своето поведение и изјави? Тоа е друга приказна. Во собрание си спијат, на собраниска говорница кажуваат работи за кои што после на сите нас ни се смеат. Се пронаоѓа некој политичар тука? Препознавате некој наш политичар што го прави ова? Ама главното прашање не е дали препознавате. Бидејќи знам дека препознавате. Туку што ние ромите правиме по тоа прашање? Ние продолжуваме да ги гласаме, им се умилкуваме, ги креваме во облаци од каде што тешко дека после ќе сакаат да се симнат на земја. За 12.000 денари плата се продаваме и овозможуваме некој пратеник да зима 12.000 евра за патни трошоци. Па вака, се додека дозволуваме султанизам, нашите политичари ќе не стрижат како овци кој како ќе стигне. Ќе не влечат за уши, ќе не јаваат како магариња, а ние пак ќе ги гласаме. Нема оправдување за ваквото поданичко однесување и молчење. Нема. Доставевме овци и магариња. Доставевме идиоти. Да бидам искрен со вас, покажуваме ние знаци на живот. Имаме активни луѓе. Може би вака ќе добиете впечаток дека целата ромска заедница е расипана. Но имаме честни умни луѓе на вистина. Ама вагабондите толку се гласни што не им дозволуваат новие да дојдат до израз. Ги нарекуваат сајбер интелектуалци. А јас би кажал, па барем не се сајбер криминалци. Затоа ве молам, не ги попречувајте оние кои што критикуваат. Напротив, поддржете ги и приклучете им се, бидејќи токму тие се чувари на демократијата. А другиве? Тие се чувари на апсолутизмот, тоталитаризмот и султанизмот. Не ги стопирајте моторите на правдата. Бидете нивното гориво. Освестете се. Луѓето што чекаме да дојдат и да не спасат. Па тоа сме самите ние. Ганди е насекаде околу нас. Тој е во сите нас. Ти си Ганди. Ти си Ганди. Ти си Ганди. И ти си Ганди. Сите ние сме Ганди. Знам дека патот ќе биде многу тежок и дека багабонтите се многу гласни што не ни дозволуваат да писнеме. Ама мораме да се бориме за подобро утре на нашиот народ. Мораме да се држиме заедно против непријателите на партиципативноста. Првата битка ќе биде борба со самите себе. Ќе се бориме со самите нас
за да се разбудиме од зимскиот сон наречен подаништво. Дури потоа, ќе собереме сила и ќе имаме волја. Да ги тргнеме од политичка сцена авторитарните квази политичари и да одбереме некој што на вистина заслужува да биде нарекуван наш представник. Мораме да се држиме заедно во борбата против непријателите на демократијата. Оти модерниот геноцид ни е пред врата. Ние не ќе можеме да се бориме против надворешен непријател, ако еден на друг сме си непријатели. Имаме лидери кои што не водат во пропаст. Затоа, ние немаме друг избор. Ние мораме да се бориме. И да, нема да ве лажам. Тоа ќе биде многу тешка битка. Битка во која што прво ќе ни игнорираат, потоа ќе ни се смеат, па ќе се борат против нас. И на крајот ќе победиме! Конструктивните критики на будните граѓани мораме сите да ги поддржуваме. Не да ги смејуваме, омаловажуваме и попречуваме. Бидејќи на тој начин сите ние ќе бидеме чувари. Чувари на демократијата. Бидејќи сите треба да имаме една заедничка цел, а тоа е обезбедување на подобро утре за нашата заедница. Ја најавувам последната говорничка за вечерва, Алмира Фаслии, студентка на студиите по новинарство на Правниот факултет во Скопје, со нејзиниот говор насловен "Дали тунелот има крај?" Ја знаете приказната за грдото пајче? Нели? Се зборува дека таа приказна настанала откако мојот дечко пред многу години случајно на шега ме турна во езерото во паркот. Секогаш во друштво ја раскажувавме оваа смешна приказна. Ја раскажувавме и се смеевме. Многу се смеевме, а искрено многу се сакавме. После неколку години се земавме. Понекогаш покажуваше чудно и агресивно однесување, но јас не се грижев. Знаев дека ние се сакаме. Мојот маж беше добар човек. Се грижеше за мене, за децата, за куќата. Барем некое време. Но потоа љубомората си го направи своето. Егото победи. Секој ден се помалку ме сакаше. Не зборуваше со мене. Еден ден ме удри. Не ме болеше многу. Му простив. Мислев дека е заради тоа што добил отказ од работа. Знаев колку е оптоварен со финансиски проблеми. Но тоа се случи наредниот ден. И наредниот ден. И наредниот ден. Почнаа да ми излегуваат модринки на лицето и на рацете. Се прашував зошто. Еден ден, случајно гледав вести и слушнав приказна за жена што била малтретирана од мажот. Тогаш, јас дознав дека доживувам семејно насилство. Дека јас сум жртва на семејно насилство. Наредната недела заминав кај моите и раскажав на мајка ми што ми се случува. Татко ми го слушна нашиот разговор и ми рече: "Ако те удрил, мислиш дека ќе се вратиш тука? Види, Керко, јас те израснав. Многу ми е жал за твојата ситуација. Но да се вратиш тука, нема шанси. Што ќе речат комшиите?
Знаеш дека цел свет ке не зборува? И сама знаеш дека за караница се потребни двајца. Земи, среди си ги односите со машти и биди добра жена. Просто не ми се веруваше дека ми кажа да бидам добра жена. Добра жена, еј! Така го доживеав моето прво разочарување. Моите најблиски не ме разбра. Мојот херој не ме подржи. Но разочарувањата не престанаа тука. Одлучив за мојот проблем да зборувам со мојата пријателка Марија, чија што мајка е позната јавна обвинителка. Мислев дека жена што е јавна обвинителка ќе ме разбере и дека ќе се обиде да ми помогне. Арно, ама не добив подршка и од таму. Знаете зошто? Затоа што мајката на мојата пријателка ми рече дека е многу тешко да го стават во затвор мојот маж и дека многу тешко ќе добијам старателство врз децата доколку се разведам од него, бидејќи немам имот, не работам и сум само со средно образование. Исто така ми кажа дека обично жените во Македонија има голем број на жени што се малтретирани од своите мажи и дека многу мал број на такви жени го пријавуваат тоа и тој случај е завршен со среќен крај. Исто така ми кажа дека обично жените во Македонија не кажуваат дека се тепани. На крајот, верували или не, и самата таа ми призна дека е жртва на семејно насилство и дека не може да го пријави сопругот заради децата, репутацијата, околината. Како денес се сеќавам на нејзините зборови. Па Сабинче, јас сум јавен обвинител и си кјутам. Ти си никој ништо и мислиш да водиш војна со мажите. Ха-ха-ха, не ме смеј. Биди добра и послушна жена и ќе видиш како ќе се однесува добро кон тебе. На таа жена се вратив дома. Плачев. Многу плачев. И тогаш сватив дека не е само Сабина. И Елена е. И Арлинда е. И Джейлан е. И Бајрамша е. Сватив дека семејното насилство го има и кај македонци, албанци, турци, роми. Кај образовани и неписмени. Кај богати и сиромашни. Кај тие што живеат во палати и кај тие што живеат во шатори. Додека размислував, мојот маж се врати дома. Кога виде дека нема ништо за јадење, погодувате, нели? Повторно тепање. Поминаа недели. И разочарана и од моите најблиски, од моите пријатели, решив да побарам помош од институциите. Го пријави во полиција. И знаете што? Навистина го притворија. Тогаш, за прв пат помислив дека мојот кошмар конечно завршил. Конечно видов светлина на крајот на тунелот. Колку бев само среќна. Ох, колку бев среќна. Но се излажав. 2 дена подоцна, тој се врати. Тоа беше најлошиот ден во мојот живот. Навреди, шамари, клоци, боксови. Овој пат толку беше насилен, што од болка се онесвестив и се разбуди во болница. Во болница поминав низ разни терапии. На крајот, по барање на лекарите, ме префрлија во еден шелтер центар. Но и таму трпев насилство. Само таа што била таму, знае како е. Пеколот го видов со своите очи. Ме навредуваа, ме исмејуваа дека сум ромка.
ми ги земаа личните работи. Ги земаа сликите од моите деца. Не можев да издржам. Ме недостасуваа моите деца. Мајка сум. Решив да се вратам дома и да разговарам со мојот маж. И да му понудам решение. Или да го решиме проблемот, или да се разведеме. Не прифатил. Знаете што добив? Силување со тупаници, со крв и со едно големо. Ти си моја и нема да се разведеме. Попрва би те убил, отколку да те оставам. И така останав негова. Негова и несреќна. Поминаа месеци. Тепањата се зачестија. Потоа го снема. После некое време се врати, а со него се вратија и моите модринки. По моето лице, по моите раце. Постојано нови модринки. Се прашував дали еден ден ќе заврши ова. Дали ќе ми заврши казната? Само сакам да престане. Само сакам да не ме боли повеќе. Но не можам сама. Јас веќе не го гледам светлото на крајот на тунелот. Се губам. Целосно се губам. Затоа ве молам, помогнете ми. Ве молам за помош. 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 Семејното насилство го има и кај македонци, и кај албанци, и кај турци, роми, власи и сите останати етнички заедници. Семејното насилство е присутно и кај оние со повисок, и кај оние со понизок социоекономски статус. Потребно е рано препознавање и рано пријавување на семејното насилство. Потребно е државата да обезбеди поквалитетни механизми за справување со оваа негативна појава. Соодветни казни за насилниците, квалитетна и долготрајна помош за жртвите на семејно насилство. Односно, нивно целосно интегрирање во општеството. Говорите завршија со тажна приказна, но и со многу гушкање од ораторите. Но сите говорници успеа во една многу битна работа. Пред 2 години јас, кога бев во нивна улога како оратор, додека се подготвував за мојот настап, наидов на еден многу интересен цитат, кој повеќе е во насока на тоа да служи како совет на оние што сака да се занимаваат со говорништво, но и да постигнат одредена општествена промена. Цитатот вели вака: кога ќе излезеш на бината, на сцената, погледни ја публиката директно во очи. Сите. А кога ќе почнеш да зборуваш, зборувај како секој еден од нив да ти должи пари. Сметам дека токму во ова успеа нашите говорници
затоа што не подсетија и не освестија дека нашето знаење, нашето искуство сме должни да го посветиме за унапредување на состојбата на нашата заедница. Со ова преоѓаме на церемонијалниот дел на вечерашниот настан. Рома Верзитас е граѓанска организација која работи на поттикнување на квалитетни, образовани генерации на млади роми, преку поддршка и развој на студентите за време на нивното студирање. Поради тоа, особено задоволство за Рома Верзитас е кога студентите успешно ќе ги завршат своите студии. Го повикувам на сцена председателот на Сдружение на граѓани Рома Верзитас, господинот Елвис Мемети, да ги додели признанијата на дипломираните алумни на Рома Верзитас. Благодарам. Овие денови добиваме прашања зошто ги организираме овие ораторски настани и до кога тоа ќе го правиме. Да одговориме јавно. Ова го правиме заради нас, оти мислиме и постоиме, оти се грижиме и јавно зборуваме за тоа и оти сме храбри тоа да го кажеме, затоа што тоа е дар од Господ. Се додека организацијата живее и создава заедница која што е способна да го прави тоа, се дотогаш ќе организираме вакви или слични настани. Критичното мислење е само дисциплинирано размислување кое што се обидува да ги разбере нештата на најфер начин и со највисоко ниво на квалитет. Луѓето кои размислуваат критички се обидуваат да живеат конзистентно, рационално и симпатично, а слободата ни дава храброст, став и уникатност. Кога го подготвувавме настанот, проектниот менаџер на Рома Верзитас ми вели зборувај за постигнувањата во образованието. А јас сакам да кажам дека ние немаме 7 животи за да чекаме другите да им текне да не ни прават дискриминации и бариери. Не може другите да ја дефинираат нашата слобода и нашите интереси, затоа што тие бариери што вие ги сведочите, оневозможуваат еднаков надпревар на сите. Ние сме и можеме да бидеме двигатели на промените. Тие кои што ја менуваат играта. Затоа што ромските интереси се интереси на државата и нема живот ниту едно општество ако не се исправи неправдата кон ромската заедница. Инклузијата значи и политика за посоодветна распределба и поправеден пристап. Денес нашите образовани кадри кои што поминале низ Рома Верзитас се нашето најмочно оружје во културниот надпревар со другите. Пуштени, како овци меѓу волците, да го водат и превземат водството на нашиот народ. Денес имам чест да ги представам нашите дипломирани кадри. Феликс Сулеманов од Скопје. Селиме Нуредини од Гостивар, Емран Азири од Скопје, Елсон Илјас од Скопје, Ајдоган Демири од Гостивар, Алма Еминовска од Прилеп, Дженгиз Бериша од Прилеп, Хурија Мукаиповска од Скопје и Мухамед Ајвас од Скопје. Феликс Сулеманов од Скопје, дипломирал на факултетот за туризам и бизнис логистика
при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и се стекнал со звање дипломиран менаџер по бизнис логистика. Во периодот е студент на магистерски студии на Економски институт, катедра логистика на бизнис и е вработен како проектен координатор за вработување во Ромаверситас. Селиме Нуредини од Гостивар дипломираше на факултетот за јавна администрација и политички науки при Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Моментално работи како волонтер во невладиниот сектор во Гостивар. Емра Хазири од Скопје дипломирал на студиска програма Општа теологија на факултет за исламски науки во Скопје и се стекна со диплома за дипломиран професор на исламски науки. Ајдоган Демири од Гостивар дипломирал на студиска програма Криминалистика на факултетот за безбедност во Скопје при Универзитетот Свети Климент Охридски Битола и се стекна со диплома за дипломиран криминалист. Признание исто така доделуваме и за нашиот следен дипломиран студент. Алма Еминовска од Прилеп. Дипломирала на студиска програма Логопедија на Медицински факултет, при што се стекна со титулата дипломиран логопед. Во моментот е студент на магистерски студии, специализација по клиничка логопедија. Дженгиз Бериша од Прилеп дипломирал на студиска програма Меѓународно право, право на Европска унија и дипломатија на Факултетот за правни науки при Меѓународен славјански универзитет во Битола и се стекна со диплома за правник. Во периодот е студент на магистерски студии и паралелно е активист, правен консултант и борец за остварување на фундаментални човекови права на регионално ниво во Прилеп и Битола. Хурија Мукајповска од Скопје дипломирала на студиска програма правни студии на правниот факултет Јустинијан I при Универзитетот Свети Кирил Методи. Во периодот е студент на магистерски студии по граѓанско право и е вработена како асистент на проектот на Ромаверситас. И на крај Мухамед Ајвас од Скопје дипломирал на Институтот за психологија на Филозофски факултет при Универзитетот Свети Кирил Методи во Скопје. Во периодот е студент на магистерски студии на политички науки и човекови права на Институтот за социолошко и политичко правни истражувања. Во периодот работи како координатор на проект во ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражување. Секако не е крај. Тука е и Елсон Илјас од Скопје, Шуто Ризари, дипломирал на Факултетот за туризам и бизнис, логистика при Универзитетот Гоце Делчев во Штип и се стегнал со звање дипломиран менаџер по бизнис администрација. Честито. Благодарам. За студентите кои имаат одличен успех за време на студиите, навремено ги положуваат испитите, а покрај тоа активно работат на градењето на своите капацитети, преку неформални активности, понекогаш им е важно да добијат признанија кои ќе им бидат општествена потврда дека се на вистинскиот пат. Го поканувам проектниот менаџер во Ромаверситас, господинот Силхан Саитов, да ги додели наградите на најдобрите студенти во академска 2017-18 година.
што е заедничко за сите нас. Нашето болно минато, нашите заеднички маки и проблеми во сегашноста и нашата заедничка одговорност за иднината. Знам дека сите нас не боли, имаме многу емоции кога зборуваме за нашето минато, кога зборуваме за нашите маки и проблеми во сегашноста. Ама сум сигурен дека денес, јас и сите вие сме горди и срекни, исполнети во нашите срца, што имаме таква млада, успешна генерација на млади роми. Овие генерации му даваат дополнително значење на 8 април. Значење поради тоа што во нивните очи се гледа жарот и желбата за успех. Поради тоа што во нивните срца се гледа одговорноста за заложба, одговорноста за враќање кон заедницата. Поради тоа што во нивните умови постепено се гради повикот за единство. Покрај тоа што говориме за многу маки и проблеми и поради тоа што жалиме за многу случувања во минатото, верувам дека денеска сите сме срекни и горди да ги наградиме и оние кои што го слават успехот, да ги наградиме и оние што го даваат својот максимум и напор да го направат најдоброто од себе и максимално да ги искористат можностите и ресурсите. За мене и за сите нас среќен е 8 април, кога го славиме успехот на нашите студенти. Среќен е 8 април, кога треба да ги најавам најдобрите студенти на Рома Верзитас во академската 2017-2018 година. Ги повикувам за да ги прогласиме за најдобри студенти во изминатата година: Зера Аметова од Скопје, Руфат Демиров од Скопје, Ајджан Маликовска од Прилеп и Идрис Дурмиш од Скопје. Зера Аметова е студентка на стручни медицински сестри при медицинскиот факултет при Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. Поседува одлични комуникацијски вештини, вештини за менаџирање на време, техники за учење, форми на пишување, работење со програмите на Microsoft Office и одлично го познава англискиот јазик. Беше практикант во Универзитетската клиника по хируршки болести, беше практикант во градска општа болница 8 септември и во комплексот клиники на клиничкиот центар Мајка Тереза. Има земено активно учество во работата на Сдруженијето на граѓани Рома Верзитас и даде значаен придонес. Неа ја прогласуваме денеска за најдобра студентка во прва година во академската 2017-2018 година. Руфа Демиров од Скопје е студент на политички студии на правниот факултет Јустинијан I. Поседува исклучителни знаења и вештини од областа на науката, гласноговорник во борбата за човекови права на ромската заедница. Тој преку своето јавно говорење, пишување текстови и преку неговата уметност ликовито ги потенцира карактеристиките на ромскиот етникум. Минатата година Руфат беше практикант во владата на Република Северна Македонија во кабинетот на министерот без ресор, задолжен за имплементација на стратегијата за роми. Веќе, втора година, Руфат е представник на студентите роми корисници на проектот во Рома Верзитас, со што истовремено е и поттикнувач на активизмот и студентското организирање кај младите роми во државата. Руфат е дел од новинарскиот тим на Рома Индекс, каде со помош на своите знаења од областа на политиката, јасно ги поврзува проблемите на заедницата со политичките теоретски решенија. Го прогласуваме Руфат Демиров за најдобар студент во втората година во академската 2017-2018. Ајджан Маликовска од Прилеп студира на студиската програма Обшта медицина на медицинскиот факултет во Скопје при Универзитетот Свети Кирил и Методи. Во изминатата година беше ангажирана како координатор на проект во Сдруженијето на граѓани во Прилеп за да даде придонес кон ромската заедница во општина Прилеп.
Ајџан е активен волонтер во повеќе ромски невладини организации. Таа поседува исклучителни вештини за пишување и говорење, кои дават истакнато и значајно учество во незиното учество на трите дебати организирани од страна на Рома Верзитас во проектот Биди дел од земницата, дебатирај. Ајџан им учествувано во повеќе обуки, академски конференции и конгреси од областа на медицината. Како активен корисник на Рома Верзитас дава активен придонес во нашите активности. Ја прогласуваме Ајџан Маликовска за најдобар студент во трета година во академската 2017-18. Идрис Дурмиш од Скопје студира на студиската програма Молекуларна биологија на Природно-математичкиот факултет. Во изминатиот период успешно реализираше две пракси. Едната во фармацевската компанија Bionica Pharmaceuticals во микробиолошката лабораторија и втората во Универзитетот во Лоч, Полска, во одделот за имунологија и микробиологија. Идрис има спроведено истражување во склоп на дипломската работа во цитогенетската лабораторија во Универзитетската клиника Мајка Тереза на тема диагностицирање на леукемија со кариотип. Идрис Дурмиш е активен член во Рома Верзитас со неговото учество во новинарскиот тим на неколку изданија на Рома Индекс, каде пишуваше статии од областа на науката и ромскиот идентитет. Исто така, тој е активен член на Истражувачкото друштво на студенти биолози, Скопското астрономско друштво и невладината организација Ден до вас. Го прогласуваме Идрис Дурмиш за најдобар студент во Рома Верзитас во последната година во академската 2017-18. Рома Верзитас особено ја цени и почитува посветеноста на студентите кои постојано работат на својот личен и професионален развој. Ја поканува госпогица Инес Амет, проектен асистент во Рома Верзитас, да им ги додели сертификатите на студентите роми за учеството на работилниците во академската 2018-2019 година. Почитувани гости, во проектот Рома Верзитас со поддршка за развој до личен и колективен еднаков пристап и можности, секојдневно со тимот сме посветени за академскиот, личниот и професионалниот развој на младите роми. Во една од нашите компоненти на проектот, личен и професионален развој на студенти и дипломирани алумни на Рома Верзитас, целосно бивме посветени и ангажирани да ги поддржиме студентите и алумнистите за нивен личен и професионален развој во академската 2018-2019 година. Во текот на оваа академска година, повеќе од 50 на студенти и алумнисти на Рома Верзитас имаа прилика да посетат модулот работилници спроведени од страна на врвни, искусни и професионални обучувачи. Во изминатиот период спроведовме модулот 3 работилници на темите техники на учење, менеджмент на време и пишување есеј. Затоа со задоволство ги повикувам студентите да ни се придружат на сцената за врачување на сертификати. Енис Усейн, Мухамед Етем, Албина Джемаили, Ервин Мамути, Ријан Ракиб, Јелда Света, Емануел Мухаджери, Ибраим Зекир, Атиджа Зекир, Салија Јонус, Берат Берат, Васфија Дестановска, Ајџан Маликовска, Дајана Демири, Елвис Кундевски, Шенај Рустеми, Цвета Ангелова и Фатима Салим.
аплауз во вола. Исто така во оваа академска 2018-2019 година спроведовме модул од 4 работилници кои се наменети за студенти кои се во последните години на студии и воедно и алумнисти на Ромаверзитас. Исто така со големо задоволство ги поканувам следните студенти и алумнисти да ги подигнат своите сертификати. Джимилијана Абдулова, Суда Дехари, Зера Аметова, Идрис Дурмиш, Алмира Кагури, Орнела Гани, Абдурахман Исмаил, Емил Алиев, Асан Куртеши, Селика Алили, Фатиме Абдулова, Ален Умер, Ферзија Sanoska, Дженгиз Бериша, Ариф Адеми, Семран Сулейман, Хурија Мукајповска, Руфа Демиров, Алмира Фазли, Ариета Тахири, Надир Усейн, Денис Адемов, Денис Османи и Тефик Салим. Ромаверзитас има големо семејство, многу нема. За вечерва, нашите говорници јасно и квалитетно да ја пренесат пораката до присутните, имаа за чест да работат со најдобриот асистент во државата кој работи на Правниот факултет во Скопје. Благодарниците за менторот и ораторите ќе ги додели господинот Едис Хасан, член на Советодавниот одбор на Сдружение на граѓани Ромаверзитас, кого го поканувам на говорницата. Шукарат, овен са сте. Почитувани студенти, почитувани алумнисти. Навистина, после овие говори на ораторите, не може човек да седне, а да не размисли дека Ромаверзитас по трета година, по трет пат, создава околу 20-30% од студентите добри оратори. Тоа значи дека и понатаму ќе продолжиме со ораторските вечери и понатаму ќе продолжиме со настапите, меѓутоа најголем акцент би сакал да додадам во овој сегмент дека сите други нека се пријават, не е можеби моментот да се дискутира за ораторските настани во овој момент, но верувајте дека после овие прекрасни оратори кои што навистина дадоа све од себе, верувајте ми дека и ораторските настани од УКИМ, ќе ни ги потврди Марко, ораторските настани од други институции, верувајте, ние би биле по тие ораторски настапи кога би се такмичеле, би биле во финалето. Верувајте ми. Би сакал во име на Советодавниот одбор да ве поздравам, да ви се заблагодарам. Би сакал првин да го повикам мојот почитуван и драг пријател, господинот Марко Кертолица, кој што
неуморно даде силна енергија и покажа резултати денес. Иначе Марко од мај месец е доктор на науки при Универзитетот Кирил и Методи. И во исто време ги повикуваме и студентите и ораторите. Марко, одлични бевте, драго ми. Благодарам. Сега би сакал да ја повикам Цвета Ангелова, оратор кој што навистина добро. Добро малце протоколарна грешка. Се случува. Цвета, одлично, се неубаво, поздрав. Ми беше драго. Сега би сакал да ја повикам Фатима Сали. Одлично. Нашиот драг пријател Руфат, неколку пати излезам, оваа година беше исто така феноменален. Честитки, Руфат. Ајде, Ариф Адеми. Алмира Фазли. Супер. И Семран Сулейман. Сега би сакал да го повикам мојот пријател Марко да даде свој коментар во однос на ораторските настани и би сакал лично да му честитам. Добро вечер и од мене. Веројатно луѓето кои што се бават со јавно говорење би предпоставиле дека овој момент да застанам овде пред говорницата е договорен. Да бидам искрен, ако сум и јас во публика, би го помислил истото. Но не беше така. Минатите години ги гледав на стапите и мислев дека во оваа насока дека ќе ја добијам благодарницата, дека ќе се изгушкаме и понатаму ќе продолжиме со разговор околу ораторските вечери во понеформална средина. Така да во оваа насока може да се каже дека сум фатен малку неспремен денеска, но ми представува огромна чест што сепак на крај добив можност да говорам пред сите вас. Луѓето кои што ме познаваат ќе ви потврда дека веројатно се наоѓам во можеби најтурбулентниот период во мојот живот. На 20 април треба да го одбранам својот докторски труд, кој го подготвувам повеќе од 8 години и кој што изнесува негде околу 642 страници. Меѓутоа, и се сеќавам кога ме побара Силхан да разговараме околу можноста да бидам модератор и кога се сретнавме во Рома Верзитас, му реков и до ден денеска го мислам истото, дека веројатно било која друга организација да ме поканеше, ќе одбиев. На Рома Верзитас ми беше апсолутно многу тешко да кажам не. Тоа го знаев тогаш, тоа го знам денес, ама би рекол само една работа плюс вечер. Вечер знам дека ја направи вистинската работа. Вечер знам дека избрав вистински, бидејќи ќе ми беше многу тешко да не бев дел од оваа вечер тука и да не бидам ментор на овие брилјантни умови овдека. Повеќе од 1 месец се подготвувавме. На моменти повеќе време поминувавме заедно отколку секој во своите домови, но се исплатеше. Како што би рекол во оваа насока големиот Нелсон Мендела, секогаш изгледа невозможно, додека на крајот не се случи. Ви благодарам.
Почитувани присутни, од моето име, од името на граѓанската организација Рома Верзитас, ви се заблагодарувам за присуството. Ораторските настапи се дел од проектот Рома Верзитас со поддршка за развој кон лични и колективни еднакви пристапи и можности, финансиски поддржан од Ромскиот образовен фонд од Будимпешта. Благодарности до раководството на Македонскиот народен театар, што ни овозможи настано да го држиме во оваа убава сала и атмосфера. За крај, би сакал да ве поздравам сите и воедно сите оние кои потврдиле присуство, ги поканувам на настанот на 8 април во Собранието на Република Северна Македонија, организиран од Рома Верзитас, и уште еднаш силно ве повикувам да размислиме за пораките кои вечерва ги пренесоа нашите говорници. Ви благодарам. Celim, lun golim, dromen so. Maladilim, ahtale, romen so. Familia, o dardasta i calilegia, a che breama uște romacana, men cu tasa mișto cai cherasa.